Добро, еве, денеска имаме посебна можност да видиме како се слави едногодишен јубилеј од еден нов успех кој што се случува на Струмица. Англискиот клуб Сквер слави една година, со што на јавноста и покажува како знаат младите дополнително да се вклучат во животот со свои сопствени креации, преку тоа да го исполнат своето слободно време, но и да пуштат една силна порака до останатиот дел од младите како треба да се допринесува во социјалниот живот во нашето општество во кое што живееме. Денеска имаме, еве, можности за изложба, а да видиме дел од нивните перформанси, изработени во текот на оваа една година, со што го одбележаа својот јубилеј, а преку тоа и од соодветни награди добија најуспешните во делот на нивните креации. Јас можам само да им посакам да продолжат со сите успеси, овој тренд на дополнителни активности да го следат сите млади послени, така да смислата на животот станува уште поубава, а со тоа и борбата во општеството секако останува уште попривлечна за сите. Им го честитам овој јубилеј и им посакувам сѐ најдобро. Многу сум среќна што толку успешно ја завршивме првата година од постоењето на англискиот клуб Сквер, кој што функционира при Средното општинско училиште Јане Сандански. Свечената академија беше со цел да се доделат наградите од неодамна одржаниот натпревар во фотографирање за учениците од средните училишта, а и да покажеме сѐ она што се случуваше во нашиот клуб во изминатата година. Му благодарам на градоначалникот што не почести со неговото присуство. Му благодарам и за сета негова поддршка која не пружаше во текот на целата година. И благодарам на Одделението за образование и животна средина во соработка со кој ги реализиравме нашите проекти и се надевам дека и идната година ќе имаме со што да се пофалиме со некои помлади ученици, бидејќи овие заминуваат на факултет. Меѓутоа, мислам дека нивното заминување нема да значи изгаснување на англискиот клуб Сквер. Само да ни кажете, значи, каде се одржа натпреварот и кој ги вреднуваше фотографиите? Значи, комисијата ни беше составена од двајца професори по уметност и професионални фотографи. Предаваат ликовна уметност во основните училишта во Струмица, Љубомир Арнаудов и Александар Бончев. Тие ги разгледаа фотографиите и тие ги доделија трите награди, кои беа парични награди, чиј што покровител исто така беше градоначалникот на општина Струмица. А колку членови има клубот? Членови во клубот се 60 моментално, се надевам на поголема бројка идната година. Припаѓате ли на некоја друга асоцијација надвор од земјата или не? Имаме соработки моментално со локална самоуправа, се надевам на соработки и вон државата во наредната година.